Почитувани претставници на медиумите, Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Советот на град Скопје би сакала да информира јавноста за причините за незаминувањето во хотел Гранит во Охрид, каде викендов на покана на градоначалникот Коце Трајановски, градската власт и сите останати советнички групи од другите политички партии ќе учествуваат на промоција и разгледување на новиот предлог буџет за 2011 година. Имајќи го предвид искуството од лани, кога буџетот се разгледуваше во хотел Радика во Маврово, советничката група на СДСМ смета дека ваквите патувања навистина се непотребни, бидејќи не вродуваат со особен плод. Наше мислење е дека истата оваа дебата можеше да се случи во Скопје на седница на Совет во обичен работен ден без трошоци за ручоци и хотелски аранжмани. Причините исто така ги поткрепуваме и со фактот дека во земјата владее економска криза и сиромаштија, која секојдневно се продлабочува, а на која постојано се повикува и почитуваниот градоначалник Коце Трајановски. При самата идеја за патување вон градот, од СДСМ на Трајановски му беше посочено дека нашиот став е дека на овој начин се создаваат дополнителни трошоци кои непотребно го оптеретуваат и онака слабиот градски буџет. Во него, како што покажува овогодишната практика, и онака многу тешко се слеваат приходи од даноци и други извори, пари кои потоа служат за решавање на хроничните проблеми на скопјани. Тоа не уверува само во едно, дека нашата одлука за незаминување во Охрид е правилна. Воедно изразуваме надеж дека во иднина и останатите советнички групи ќе го следат нашиот пример. Ние вака постапивме и во јуни годинава, кога исто така имаше предлог да се замине во Радика во Маврово со цел да се разгледува вториот ребаланс на буџетот. Тогаш, за разлика од сега, нашата иницијатива за штедење Трајановски реши да ја следи и патувањето го откажа. Но не и овој пат. Ви благодарам.